Да ли директорот на Фондот за здравство, Ден Дончев, има овластување да предупредува странски компании за евентуални истраги кои се водат во земјата против други фирми? Апсолутно нема и токму тоа е основата на нашата прва кривична пријава, која поднесовме и која излезе во јавноста и веќе дел од јавноста е запознат со истата. Значи, кај нас луѓето си преземаат действија кои не смеат и не треба да ги преземат, особено па во врска со истрага, која многу пати е кажано и од обвинителството, па и од некои други функционери кои им одговарат, дека е тајна. Прво, изнесувајќи работи од истрагата, која во тој миг и не постоела, за војна на вистината, сторува кривично дело каде што изнесува лажни факти или изнесува делови од истрага, ако постоела, а не постоела. Но секако не е негова надлежност. Прави кривично дело. Така е. Но апсолутно не е негова надлежност да предупредува странски инвеститори дека тендерот кој што е спроведен за дијализа е незаконит и дека се води истрага за тоа. Прво, не е точно дека се водила истрага. Второ, по тој тендер и ден денес врши фондот, каде што е пријавениот директор, исплата на парите по договорот, кој е склучен врз основа на тој тендер. И ако вие не го оспорите тој тендер, а до ден ше не е оспорен, тој тендер функционира, тоа што го тврдите тогаш има некаква друга намера и некаква друга цел. Таа цел се гледа во втората кривична пријава која поднесовме, односно проширувањето. Но во секој случај, Ден Дончев не се случило, не е он, било кој друг, да предупредува странски инвеститори кои одвај чекаме да ги привлечеме. Но овде, да не заборавиме, две ревизорски куќи и две адвокатски друштва учествуваа во испитување на друштвото Диаверум, на фирмата која што има право на дијализа, има лиценцата, и која што дале позитивен сигнал на странскиот партнер за да ја купи. Ниту еден странец, без добро да ја испита положбата, на правното лице нема да даде пари. Да. Направивте проширување на истрагата за уште едно лице, Зоран Милевски Кичец, за кој директорот на Фондот за здравство вели дека прв пат го има видено на телевизија, меѓутоа во последниот период сме навикнати некако да слушаме дека се некој некого познава од телевизија или пак прв пат го гледа. Така, смешно е тоа што последно време се случува и смешни се изјавите дека некој со некого не се познава. Значи, по налог на моите властодавци, бившиот собственик на Диаверум и незиниот сопруг, кои дадо изјави и кои се доставени до обвинителството, тврдат дека во изминатиот период, додека траеле преговорите за продажбата, второ пријавениот за кога е проширена истрагата Кичец, заедно со Ден Дончев, вршел е притисок на нив за да ја сменат собственичката структура и да добијат удел во Диаверум, кога не успеле во тоа и која виделе дека се врши и понатаму преговорите за продажбата, побарале да добијат дел од продажната цена. Ова го тврдат моите клиенти, ќе биде предмет на испитување на обвинителството, кривичната пријава е поднесена веќе, поднесени се нивните изјави и они стојат на располагање да дадат и пояснување и усно изјави пред надлежниот обвинител. Во овој случај 11 милиони евра се замрзнати на сметка. Дали нашите институции овде бараат пријавување или пак плаќање на данок на тие пари, како е тоа возможно? Возможно е затоа што очигледно дека кај нас не функционира системот како што треба. Замрзнати се на две сметки. Едната сметка е лична сметка на Вера Иванова, која е, има собственички удел во Метрополитен, кој е продаден, а кој е собственик на Диаверум. И другиот дел е во странство, во Монако, каде што Вера Иванова е собственик на правното лице, кое што има удел во Метрополитен. Средствата и тие во Монако, и овие овде се уредно пријавени во Управата за јавни приходи како приход, иако немала обврска средствата кои што ги стекнала во странство да ги пријави. Но сепак ги пријавила и Управа за јавни приходи бара исплата на данок, но средствата се замрзнати и морам да кажам дека до денешен ден решение за замрзувување на средства судот одби да ни даде и обвинителството, иако баравме, дури и писмен одговор добивме
дека не можеме да го добиеме тоа решение и предмет пред Страсбур е покренат затоа што е ускратено правото на жалба, односно правото на одбрана, затоа што не сме имале можност тоа решение да биде проверено пред повисокиот суд во жалбена постапка. Но за тоа понатаму ќе се дискутира. Сега е битно што тие средства и понатаму се бара наплата, иако побаравме од обвинителството дел од средствата во висина на данокот да се одбрзнат и да се префрла директно во Управа за јавни приходи. Обвинителството и судот ни одговорија дека таму се испитува меѓу другото и перење на пари и доколку Управа за јавни приходи ги наплати средствата, токму управата ќе ги легализира евентуално средствата и ќе стори кривично дело перење на пари. Но Управа за јавни приходи, јако и пишавме и писмено известивме за ова, едноставно нема слух. Оно што е битно, како ќе излезе, често пати ме прашуваат што очекуваме од кривичните пријави. Навистина многу тешко можам да проценам. Господине Давидовиќ, поднесовте веќе пријави кривични, меѓутоа како да има некако молк од обвинителството. Дали го делите моето мислење и колку гледате надеж дека овие кривични пријави ќе имаат финиш, крај? Тоа е она што загрижува не само за овој предмет. Значи, во изминатиот период бевме сведоци на многу чудни и смешни работи, кои би биле многу смешни да не се тажни, да не покажуваат колку ниско е паднат правниот систем, судството и правосудството кај нас. Ви имате ситуација во која ви ја објаснив со перењето на пари, односно плаќањето на данокот. Имате ситуација каде што морам да спомнам, Душко Лазаров беше вратен за 27 април, беше укината гаранцијата и беше вратен во притвор. Гаранција на тој начин не може да се укине и тоа е незаконито действие од страна на судот. Но нашата жалба нема кој да ја разгледа до денешен ден, Врховниот суд 9 месеци го нема предметот. И 9 месеци ние не можеме да дојдеме во ситуација да ги прочитаат нашите наводи и да донесат одлука врз основа на жалбените наводи. Имаме други ситуации каде што, затоа сум скептик како се во ова ќе се одбива, каде што рекет, имате ситуација во која со месеци ништо не се случува, а е афера која потресува не само темелите на правосудството, него и на државата. Предходно, истото тоа обвинителство ја имавте аферата шпион. Ние луѓе одлежаа казни, беше представено тоа во јавноста како кој знае каква шпионска афера, никош не дознавме кои документи на кои тајни служби се одадени. Вие го имате случајот на Big Fish, каде што буквално по закана на неговите деца човекот доби до животна казна затвор. Иако Врховниот суд донесе одлука во која прв пат го укина целиот предмет, втор пат едноставно Врховниот суд сам плюкна на себе и своите наводи буквално ги преиначи и искажа спротивно мислење. Многу се вакви предмети кои што можам да ви ги наведам и начинот на кој постапува обвинителството. Ликвидација, орешје, јустиција. Орешје и јустиција, луѓето добија ослободителни пресуди. Никој ден, до денешен ден не беше повикан на одговорност. Јустиција беа во прашање судији, кои беа судени во Битола, кои би изложени на голем срам. До денешен ден никој не беше повикан на одговорност, зошто не само поднесена кривична пријава, зошто е подигнато обвинение, траеше судење, а добија ослободителни пресуди. Додека не се направи ветинг во судството, како што модерно го викаат, а ја би го нарекол тоа, едноставно да се изврши проверка на работењето на судиите изминати во период и да се утврди нивната одговорност, начинот на кој работеле, законите или незаконито, ние и обвинителството, ние нема да имаме правен систем кој можеме да го заживееме и кој ќе почне да функционира. Апсолутно. Ви благодарам на разговорот. Нема нешто.